Дукати беше еден од ретките што не се појави на годинешната ЕИЦМА, но не им остана должен на своите поклоници. Главниот новитет со кој ги почести беше новиот Панигале V4, кој донесува бројни подобрувања, правејќи го полесен за возење и побрз на тркачките патеки. Во визуелната смисла, новото издание на овој спортски моторцикл со супербајк срце се разликува само по детали. Усовршувањата под кожата започнуваат со наново калибрираниот агрегат кој има поефикасен систем за ладење, кој помага да се зголеми неговата максимална моќност на 216 коњски сили. Менувачот, превземен од тркачкиот модел, има подолги преносни односи, што резултираше со зголемена максимална брзина за 5 километри на час. Италијанците не кажуваат колку точно таа изнесува, но нагласуваат дека може уште да се зголеми со Акрапович издувниот систем, кој ќе ослободи уште 12 коњски сили. За нивното полесно користење, предната вилушка има подолг од, а изменето е и седиштето за возењето да биде помалку заморно. Резервоарот за гориво и од друг материјал и со нов облик, чии изменети површини овозможуваат поголема поддршка на рацете и нозете при сопирање и брзо поминување низ свиоци. Доволно моќен и пред овие промени, Дукати се надева дека Панигале V4, чија еволуција никогаш не запира, уште повеќе ќе одушеви во ова издание.